Кај нас е развиено крводарителството. Мислам, доволно и доста млади има кои даруваат крв. Даруваме да спасиме нечиј живот. Постои некоја традиција од моите родители. Дарувам четири пати годишно и досега имам 104 пати дарувано крв. Мојот татко имаше 70 пати, мајка ми, брат ми, така. И тие имаат 20 пати, така. Па мислам дека доста млади даваат и дека е доста развиено. Порака, па да, да се дарува крв, да се спаси нечиј живот. Чест е голема да бидеш крводарител, да бидеш хуман, да спасиш живот. Па почнав како младинец во средно образование и продолжив до ден денеска. Ме мотивираше за спасување на животи, да бидам хуман, значи да се даде крв, да се спаси живот. Чест ми е, сакам, сум дарувала толку пати и ми се чини дека ќе дарувам уште толку пати. Една мајка, баба, која што успешно во животот сум гледала да помогнем на сите страни, така сум си мислела дека и точно мојата една капка крв некаде ќе донеси некои посебни потреби. Нека даруваат младината, нека се наклонуваат посебно на овие акции хуманитарни што се, да бидиме хумани, да бидиме сплотени сите за еден и еден за сите. Сум задоволна од некои бенефити што ги имаме, од некои не сме задоволни како крводарители, значи, покрај тоа што ние даруваме, значи, и нас некој треба да ни возврати, да ни се подари, далеку од поклони, далеку од се, значи, во здравството коментирам, за ништо друго. Крводарител да се биде е хумана работа, сепак е достоинство и чест. И нас крводарителите што даруваме крв, не направи тоа да бидеме посиромашни, туку напротив да бидеме побогати, затоа што спасуваме нечиј живот без оглед на возраст, пол, вера, нација. Им препорачувам на младите генерации, посебно со наполнети 18 години, да се приклучат кон хуманата акција крводарителство, да биде што помасовна на ниво на Република Северна Македонија, бидејќи тоа е еден гест, еден чин хуман, која хуманост не може со ништо да се доплати. Една порака до младите, би сакал сите да даруваат крв, да бидат похумани и на тој начин би се изградил повеќе еден соживот и така натака за сите во нашата република. Инаку имам дарувано над 80 пати крв. Ми се чини дека полека, полека се разбудува свеста кај младите. Ние постарите секогаш ќе им бидеме поткрепа со добар пример и така натака.